Добар ден. Ова е почетокот на новото продолжение од Фактор здравје во кое што срдечно ве поздравувам и ве поканувам да бидете докрај со нас. Денеска во однос на темата ќе зборуваме за тивкиот крадец, како што се нарекува глаукомот, кој што представува офталмолошко заболување. Зошто зборуваме за глаукомот, кој гостува и кои се останатите детали, ќе ви ги откриам по оваа прва најава. Предходно само во рубриката Истражувањата докажа, денеска ќе ви докажеме и покажеме што дознаа научниците кои што го проучуваа мозокот кај оние кои што имаат раздразнување кај некој во однос на останатите луѓе. Имено некои луѓе повеќе се раздразливи кои што чувствуваат некои звуци и шкрипење или пукање на прстите како пример, што под заедничко име се вика мисофонија. Резултатите од студијата за мисофонија се објавени во списанието Current Biology. Иако досега се верувало дека раздразливоста на споменатите звуци е манифестација на хиперсензитивност, научниците од Обединетото кралство докажаа дека мисофонијата е поврзана со особености во функцијата на мозокот. Откривањето на поврзаноста меѓу мисофонијата и работата на мозокот ќе овозможи на тамошно развивање на третманите за ова нарушување, од кое страда голем дел од светската популација. Од вчера, 12. до 18. март, во светски рамки се одбележува Светската недела на глаукомот, кое што е офталмолошко заболување и кое што, како што спомена во најавата, се нарекува уште и тиво крадец. Постои примарен и секундарен глауком, но многу повеќе во однос на одбележувањето на Светската недела и аспектите на лекување на ова офталмолошко заболување, денеска факти ќе ви открие професор доктор Весна Димовска-Јорданова, која што е специјалист офталмолог. Професор Ке, добар ден и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден, ви благодарам за поканата. Како и секогаш убаво се чувствувам во вашето студио, во ова окружување. Се надевам дека така ќе биде и денес. Сигурно, благодарам што сте со нас, а во однос на представувањето на професор доктор Весна Димовска-Јорданова, да споменам дека таа е шеф или раководител на катедрата по офталмологија при медицинскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје, и воедно таа е председател на офталмолошкото здружение на Република Македонија. Деталите и останатите аспекти денеска од Фактор здравје следуваат по овој прв блок реклами. Дали често чуете да е некој из вашег окружења болест, да има најтежу болест? Прво што сигурно помислите јесте учинићу све да се заштитим да до овога не дојде. Комшија, за вас је решење G132 Plus Natural. U jednom preparatu nećete pronaći toliki broj prirodnih sastojaka i da odgovaraju vašem organizmu. Radi se po japonskoj formuli, specijalno za International Health, a proizvodi se u Nemačkoj. International Health misli na vas i na vaše zdravlje. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своје желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7 до 10% од свој почетни телесни маси за само 2 недели, и то без гладовање. Зато кренете одма и учините нешто добро за себе и своје здравље. Thank you.
Ова е значката која што ја носам и која што објаснува и е потврда на светската недела на глаукомот или победете го невидливиот убиец или тивкиот крадец како што уште се нарекува ова заболување, светска недела која што од 12 до 18 март се прославува како на глобално ниво, така и во Република Македонија. Со денешната тема и гостувањето на професор доктор Весна Димовска-Јорданова, специјалист офталмолог, денеска ќе дадеме и ние како фактор здравје свој придонес кон одбележувањето на оваа недела. Знаете дека телефонските линии се отворени за ваше јавување и повелете во продолжение на емисијата. Професорке, пред да ги кажеме аспектите и оно што е актуелно во однос на лекувањето на ова офталмолошко заболување, да објасниме и да кажеме како прв човек или председател на офталмолошкото здружение на Република Македонија, со кои активности почна да се одбележува и каде и кога ќе се случи централната манифестација. Пред се ви благодарам на поканата. Тоа е убава можност повторно да ги подсетиме и граѓаните и пациентите кои боледуваат од глаукома, па и пошироката и здравствена и општествена јавност на она што представува глаукомот како заболување, кои се неговите компликации, кои се последиците доколку навреме не се ликува и односно навреме не се открие. Како што веќе кажавте во најавата, подолго време, подолг период наназад, со под покровителство на Светската асоциација за глауком и Светската асоциација на пациенти кои боледуваат од глауком, една недела во месец март традиционално е посветена на одбележување на глаукомот. Во оваа година периодот е, како што најавивте, од 12 до 18 март, а Сдруженијето на офталмолозите веќе 9 година учествува со свој лич придонес како организација во одбележувањето на оваа недела. Традиционалниот настан се одржува утре од 10 до 14 часот на градскиот плоштад спроти ресторанот Пелистер, каде што како и секоја година, но овие години наназад, ќе има мобилен штанд во кој што практично ќе има екипа од Сдруженијето на офталмолозите заедно со Клиниката за очни болести, значи наша логистичка поддршка е Клиниката за очни болести, ќе бидеме лекари специјалисти офталмолози, медицински персонал од специализа, исто така медицински персонал кој што го сочинуваат сестри од нашата клиника, една поголема група на луѓе кои што ќе бидеме таму од 10 до 14 часот, при што на пациентите, односно на граѓаните, не мора сите да се пациенти. Може и превентивно, нели, точно, да се мери притисок. Да, сите заинтересирани кои што сакаат да си го измерат својот очен притисок, било за прв пат во животот, или оние кои што се контролираат да искористат оваа прилика и да направат една контрола на притисокот, при тоа ќе има можност и за разговор со лекарите, за совети, консултации, како во однос на третманот, како во однос на индивидуалните потреби кои што ги имаат граѓаните. Ќе има можност да се подели овој промотивен материјал во форма на флаери, каде што накратко на популарен начин, со популарен речник, се опишува што представува глаукомот, на што треба да се обрне внимание, таму каде што веќе постои диагностициран глауком, како треба да се организира начинот на живот. Едноставно, тоа ќе биде утре време посветено за сите оние кои што на никаков начин имаат врска со глаукомот или сакаат нешто повеќе да дознаат за тоа. Ќе се вратиме на овој настан кон крајот на разговорот. Предходно само да споменеме и уште еднаш да апелираме и да дадеме аспекти дали секое покачено ниво на очниот притисок по автоматизам значи диагноза на глауком. Не, тоа е нешто што представува до некаде, представува новина за пошироката јавност, за пошироката популација. Иначе, ние како офталмолози кои по-детално би рекла се занимаваме со глаукомот, за нас сепак е подолго време наназад познато дека постои една група на тип форма практично на глауком, која што се нарекува глауком со нормален очен притисок, бидејќи класичната конвенционална дефиниција за глаукома со години наназад подразбираше присуство на барем два од три параметри, односно индикатори. Едниот од нив беше зголемениот очен притисок, потоа промени на видниот нерв и третиот параметар се испади во видното поле, кога тоа се испитува со метода која се нарекува периметрија. Меѓутоа, беше утврдено дека кај една група на лица, на особи, и покрај нормалниот очен притисок се одвива еволуцијата на
на болест слично како што се одвива и кај оние особи кај кои постои зголемен очен притисок. Зошто е тоа така? Заради тоа што вредностите на очниот притисок, патем да ги подсетам гледачите дека нормални вредности на очниот притисок се од 10 до 22, горна граница е 22,4 мм живин стоп. Значи станува збор за една вредност која што е нормална за најголем дел од популацијата, меѓутоа тоа сепак зависи индивидуално во однос на прагот на осетливост на очниот нерв. Напросто кажано на најобичен јазик, значи кај одредени особи и нормалниот очен притисок предизвикува слични промени како што ги предизвикува кај лицата кои што имаат зголемен очен притисок. На таа граница, која што е нели пропишена. Од друга страна, друга група на која исто така треба да се мисли е групата нешто спротивно и обратно од ова што представува глоуком со нормален очен притисок е групата на особи кои имаат така наречена очна хипертензија, односно окуларна хипертензија. Кај тие особи постои само зголемен очен притисок, додека нема никакви други промени, во смисол нема оштетување на видниот нерв, ниту има оштетување на видното поле. Значи, тие нормално функционираат? Точно, тие нормално функционираат и таа состојба не се лекува. Се додека таму се необходни редовни периодични контроли и на притисокот и 6-месечни контроли на видното поле. И доколку тие параметри кои што ние ги испитуваме се суреден наот, тогаш не се овие пациенти не добиваат никаква видна терапија. За разлика од нив, пак пациентите со нормален очен притисок кои што имаат испади во видното поле, кои имаат оштетување на нервот, тие треба да се лекуваат и секако како и другите форми на глаукон, потребно е редовно лекување со редовно контролирање на притисокот и следење на сите дијагностички методи кои што не стојат на располагање. Значи тоа се две на прв поглед различни состојби и тие се навистина различни со таа разлика што кај едната е неопходен третман и покрај тоа што е притисокот нормален, а кај другата само се следи се додека иако е покачен таму, нели? Така, иако е покачен, меѓутоа доколку се работи за млади особи кај кои што подолго време е присутен зголемениот притисок или ако се работи за особи кои што имаат изразена една семена, односно генетска предиспозиција за развој на глоуком или таму каде што веќе ќе започнат првите промени на видното поле, овие лица секако треба веднаш да преминат кон кај нив треба веднаш да се пристапи кон примена на соодветната терапија. Она што уште еднаш би сакал да го потенцирам или да дадем аспект пред да зборуваме за терапијата на која што ќе одвоиме и најголем дел од разговорот е споменавте и вие и јас во најавата постои примарен и секундарен глауком. Дали тоа значи дека и во однос на диагностиката има диференцијација, односно различно се откриваат и понатаму се класифицираат двата типа на глауком? Да, ние глаукомот, ако што можеме... Што сигурно е, се извинувам што ви прекинувам, поврзано и со етиологијата, причината кај првиот, точно, односно вториот точно, тип на глаукомот. Да, токму така. Во тоа е и основната разлика. Инаку во диагностички смисол и едниот и другиот, како би рекла, постои една група на диагностички методи која што е задолжителна и во едниот и во другиот случај. Меѓутоа, кога се работи, еве само една мала дигресија да направам, примарниот глауком е глауком кој е најчесто присутен. Некаде во 90% од случаите и според една вообичаена дефиниција, тоа е глауком кој што настанува сам за себе, без присуство на некое било очно, било друго, некое системско заболување. За разлика од него, секундарниот глауком е глауком кој што се должи на некое друго, било очно заболување, било, како што реков, некое друго присутно системско заболување. Во однос на... Значи, како последица како на некое последица, друго. Да, како последица на некое друго заболување. Може би најкарактеристичен пример во групата на секундарните глаукомии, може би попознат за пошироката јавност, да го споменеме глаукомот кој што се должи на настанува како компликација на васкуларните заболувања на мрежницата. Тоа е групата на така наречен неоваскуларен глауком, односно тоа е глауком кој настанува најчесто како компликација на една на еден напредната шекерна болест, на еден напреднат диабет или исто така често настанува кај особи кои што имале оклузија, односно тромбоза на венските крвни садови на мрежницата. Тоа е ова го напоменувам за да може да направиме некаква паралела и поврзување во однос на диагностиката и во однос на етиологијата.
Кај примарниот глауком, во однос на диагностичките методи се разбира како и кај секој пациент со прегледот се започнува со проверка на видот, односно како што ние го нарекуваме видната острина, секако се прегледува пациентот на оној основен апарат кој представува азбука во офталмологијата, а тоа е така наречениот биомикроскоп или шпалт лампа. Задолжително треба да се мери очниот притисок и мене ми е драго што мерењето на очниот притисок, односно тонометријата станува и дел од рутинските систематски прегледи. Потоа преглед на очното дно, кај пациент кај кој постои сомневање за глауком, односно за примарен глауком, задолжително се прави испитување на видното поле, така наречена методата на периметрија, и оно што е најсовремена диагностичка метода, тоа е, јас имам обичај да го преведам за да може да го разберат граѓаните и пациентите, еден вид нешто многу слично на компјутерско испитување, на компјутерска томографија на мозокот. Во нашиот случај станува збор за оптичка кохерентна томографија, значи една многу современа, многу софистицирана метода, која што ни ги прикажува, добиваме попречни пресеци на структурите на задниот сегмент на окото, при тоа од една страна на очниот нерв, односно на видниот нерв, и исто така ние прикажува структурата на центарот за вид, односно делот на макула лутеа. И сега, ние сите овие испитувања, да кажеме, не можеме и нема потреба да ги правиме кај неоваскуларниот глауком, заради тоа што во една напредната фаза на оваа состојба ние не можеме да го видиме очното дно. Така што кај тие пациенти дијагнозата... Јасно, некако искузен офталмолог, хирург, да, тоа, значи, да го диагностицирате. Тие, да, оваа група на пациенти имаат една специфична клиничка, карактеристична клиничка слика, а многу често заради напреднатоста на состојбата ние очното дно воопшто и не можеме да го видиме. Така што кај нив не правиме периметрија, не правиме оптичка кохерентна томографија, ако има крварење кое што спречува да можеме да ги видиме структурите на задниот сегмент на окото. Оно што сакав да го напомнам е дека само постои... да ви напоменам, гледач не чека на линија, но завршете мислата, веднаш, да. Дека постои одредена група на испитувања кои што се задолжителни за глаукомот, меѓутоа тоа најчесто се однесува за примарните глаукоми, заради тоа што секундарните глаукоми во голема мерка се дефинирани и од причината поради која настануваат. Mm-hmm. Да го слушнеме првото јавување денес во Фактор Здравје. Добар ден. Дали ме слушате? Во програма сте. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Поставете го вашето прашање. Е, сега. Малко комплицирано. Со обзетека се работи за вид. Добро. Десното око ќе има да го зголимам звукот на телевизорот, слабо ве слушам. Добро, намалите го, изборувајте во слушалка. Да. Да. Сакам само една консултација. Десното око го имам верено од глауком. Добро. Додека левото око е катаракта. Добро. Што мислам да ме разберете. Почитувам и едниот и другиот што ми констатирале. Добро. Препорака од вашата соговорничка што е? Благодарам за вашето јавување. По вториот блок реклами ќе се вратиме со одговорот на ова прашање и останатите аспекти од денешната тема, за која што зборуваме со професор доктор Весна Димовска-Јорданова, специјалист хирург-офталмолог. Е, другари, ево стиго е G-Kids! Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao геймери, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids, може? Не содржи шећер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреска. Није шала, није вид, стигао је G-Kids! Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа. Дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс.
Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплет ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Stalo sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Работоците. Продолжуваме со Фактор здравје на 609-1924 и 609-1925 и натаму ги очекуваме вашите јавувања и вашите прашања. Професор, ке одговориме на гледачот пред рекламите. Едното око рече од катаракта, другото од глаукома е оперирано. Јас само не сум сигурна дали е оперирано од катаракта, иначе го разбра во првиот дел дека е оперирано од глаукома. Да. Веројатно може би сакаше да праша дали има некаква поврзаност помеѓу едната и другата состојба, да не речам заболување. Она што имате такви случаи или да, кога? Да, понекогаш катарактата може да биде независно, да постои прво катаракта, а сепак во исто време да постои и глауком со сите негови пропратни манифестации. Меѓутоа, не, во одредени ситуации катаракта може да настане и како последица на предходен оперативен зафат на глауком. Меѓутоа, многу, како би рекла, многу јасно направи дистинкција дека има глауком на едното око и катаракта на другото око. Да, тоа јас ќе ве прашам, дали глаукомот како меѓутоа, болест да е изолирано на едното или на двете очи? Глаукомот да е болест која што најчесто се јавува на двете очи. Меѓутоа, не во исто време, со подеднаков интензитет и со подеднаква еволуција на двете очи. Обично започнува на едното око и едното око е секогаш оно око кое што е условно кажано полошо и кое што е повеќе оштетено, па пациентите многу често другото око го доживуваат како здраво по доброто око, иако и тоа око е болно и таму секако треба да се применува соодветна терапија. Значи, тоа е оно што сакам да го нагласам, дека ако постои глауком на едното око, секогаш треба, ние секогаш ги испитуваме двете очи. Многу често се случува при преглед на пациент, почнуваме прво десно, па лево око, десното око е може би добро, па ќе ми каже пациентот левото око ми е болно. Значи, офтомологот секогаш ги прегледува и ги испитува двете очи. Да. И тоа треба да се има во предвид дека глаукомот може да биде присутен на двете очи и за тоа да се води сметка. Уште едно јавување имаме денес во Фактор здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден, здраво живо. Во програма сте и вие, во живо, господине, ве слушаме. Од Битола се јавувам. Благодариме. 24 години. Добро. 2016 се направи операција, да речам, лазерски катаракта на левото око, а пред месец дена на десното око. Глауком. Добро. Сакам да ми каже докторката, што овие, ова, тот, извинете, тот 20 милиграма, ТОС 16 милиграма и другото ДОТ, ВОТ 0,8 и ВОС 0,2. Да, ова е ясно, капки, сигурно. Да. Сватајме, господине, ви благодарам. Ви посакувам добро рехабилитирање после операцијата и секој е добро. Ова јас само ќе го надополнам со следното прашање, дали оперативниот третман е единствен за решавање на проблемот на глауком? Не, оперативниот третман се превзема во услови кога или е исцрпен медикаментозниот третман во однос на регулација на притисокот од една страна, од другата страна веројатно има влошување на состојбата на очниот нерв преку испитување на видното поле. Инаку постојат третманот кај глаукомот можеме да го поделиме условно кажано на три групи. Првата група е така наречен медикаментозен третман, односно третман во тек на кој применуваме капки
за намалување на очниот притисок, кој што во зависност од тоа на која група лекови припаѓаат, се дозираат два пати во тек на денот, или се дозираат, односно на 12 часа или на 24 часа. Потоа, кога офтомологот ќе процени дека терапијата со капки повеќе не го дава очекуваниот ефект во смисол не само на намалување на притисокот, туку и одржување на состојбата на видната острина, одржување на состојбата на видниот нерв и на видното поле, преминуваме или кон класична хирушка операција во смисол на оперативен зафат, или може во одредени ситуации да се направи еден вид на ласерски третман. Тој најчесто се однесува на глаукомот, кој што е и најчест како форма, тоа е така наречениот примарен глауком со отворен агол, или уште се нарекува хроничен глауком. Ласерскиот третман е особено погоден за повозрасните особи, каде што треба, доколку терапијата претходно со капки, ако почнала со еден тип на лекови, не ги дава посакуваните резултати, па можеме да додадеме уште еден лек од друга група. Меѓутоа, доколку веќе треба да се додаваат уште една група, па пациентот треба три пати во тек на денот постојано да мисли и да планира колку пати и кога треба да ги стави капките, а не се тоа се повозрасни особи кои не се многу расположени за класична хирушка операција, или нешто што исто така многу често се сретнува и е карактеристично особено за лица кои имаат напреднат глауком. Оно што ние секогаш го напоменуваме е дека лекувањето на глаукомот не подразбира враќање на видот, ниту поправање на состојбата на видниот нерв. И тоа е оно што пациентите треба да го имаат во предвид. Да, иреверзибилно. Иреверзибилни. Значи, трајни се последиците. Да. И заради тоа е важно. Колку порано се открие, толку е поважно третманот да се започне веднаш, а има една група секако на лица кај кој што целиот тој тек на забрзување и влошување на состојбата за жал оди доста брзо. И кај нив многу, многу рано, дури веднаш по откривањето на болеста, може да се превземе класичен оперативен зафат. Меѓутоа, веќе кажав, ласерскиот третман е особено погоден за повозрасните, заради тоа што постигнува регулирање на притисокот и одржување на состојбата, која што најчесто трае 3 до 5 години во просек, а потоа може да се пристапи кон хирушки третман. Тоа е сепак индивидуално. Ова што го напомна гледачот... 54 или 56, рече, да. Да, 54 изгледа, а оно што го прочита како вредности се однесува на висината на очниот притисок на едното и на другото око. Значи, на десното око е 20 мм живин столб, на левото око е 16 мм живин столб. И што е во граници на нормални? Во граници на нормални вредности, и ова 20 мм е во рамки на горната граница на нормални вредности и состојбата на видната острина 0,8 и 0,2. Тоа значи дека левото око му е сепак во доста полоша состојба отколку што е тоа случај со десното око. Уште едно јавување имаме денеска во емисијата. Добар ден. Ало, добар ден. Го слушаме и вашето прашање, господјо. Се јавувам од Скопје. Се крва ми, има глауком и катаракта на левото око. Добро. Притисокот беше прво 35, па 18, па 19. А прима терапија со капки, косопт и траватан и оние солзи, вештачки солзи. Добро. Значи, на десното немаме ништо на десното, ни глауком, ни катаракта. Дали е потребна хирушка интервенција со овој притисок, може, дали лазерски, дали класична, мислам, други испитувања да не треба некој... Ова е доволно за одговор, професорка? Нема ништо направено, освен тоа што е очен притисок и... Да. Јасно е прашањето, многу ви благодарам. Дали не слушнавте оти нешто се прекинува затоа? Да, го слушнавме прашањето, господја, а пред следното да одговори професорката на прашањето, имаме уште едно јавување во овој блог. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Ве слушаме и вас, во програма сте. Се јавувам од Битола. Благодарам и вам што сте со нас. Само за моменат, да. Поставете го прашањето, слободно. Се работи за... Сакам да ја прашам докторката. Фамилиарно мој татко имаше глауком, оперира на едно око и после на крај ослепе. Бидејќи тоа е една од анамнеза што мора да се проверува, јас го проверувам, тоа ми е добро. Али имав на ретината некој деформација, некој дупки, со ласер ми е тие пополнети, а сега имам дегенерација на макула.
А сакам да ја прашам, имам исто виножито ми се јавува, нарочито ноќе, кога гледам во фаровите од колите, дури ме заслепуват. Добро. Дали тоа е нешто од очни притисок, од макулата, за макула ја сува пијам витамини, а исто имам и катаракта, али речено ми е дека само 20% кој ќе оперирам, толку ќе имам подобрување. Дали ова доволно, професорка? Сакам точно да ја прашам докторката, дали ти е виножито, неколку години ги имам, дали е тоа последица на глауком? Благодарам, господјо, и за вашето јавување од Битола. Сакате на првата, на снаата за свекрвата, да, или... Да почнеме прво од втората гледачка, заради тоа што има повеќе, навистина повеќе заболувања на очите. Што ги опиша, да. Кои што ги и семена анамнеза, нели оптовареност, така, и семена анамнеза, и изгледа денес дека во Битола повеќе не гледаат. Оно што сакам да гледачката многу баво објасни некои работи, некои феномени кои се случуваат, и заради тоа што одредени состојби имаат една карактеристична клиничка слика со одредени, како што би ги нарекле ние, сензации, односно одредени феномени кои што ги чувствуваат и кои што се карактеристични за одредени состојби. Ова што особено го напомна дека понекогаш гледа виножито, а тоа изгледа дека не е така ретко. Значи, ако се работи за виножито како некаков симптом на одредена состојба, тоа е многу често карактеристично за глаукомот, кај кој што во моментите кога постои зголемено, кога постои едно акутно зголемување на очниот притисок. Со оглед на тоа дека господјата рече дека го мерела незиниот очен притисок и дека е тој во рамки на нормални вредности, може да се работи за една поретка форма на глауком, каде што постои така наречен потесен очен агол, да нема потреба да објаснам за гледачите кои структури учествуваат во градбата на очниот агол. Или која е препораката само, дали да се јави повторно? Тоа е состојба на таква една градба на аголот, каде што понекогаш доаѓа до затварање, ме тоа и спонтано отварање на аголот, и заради тоа може би во време кога господјата го мерила притисокот бил нормален. Во однос на тој дел би препорачувала да се направи една дневна крива на мерење на очниот притисок, тоа значи 4 пати во тек на денот, од изутрина до вечер, да го следи очниот притисок, да го мери и да се види дали во тој период има одстапување во вредностите на очниот притисок. Втората, и во однос на тоа дали на другото око, бидејќи рече дека нема ништо, не знам дали тука се направени комплетни диагностички испитувања, веројатно би требало да се. Меѓутоа, доколку не, би било пожелно да се направи комплет целата диагностичка палета која што ние ја правиме кај пациентите со глауком. Втората работа во однос на промените, она што го кажа дека се третирани одредени состојби на мрежницата, најверојатно има дегенеративни промени на периферија на мрежницата, кои што се лекувани со ласер фотокоагулација. И третата работа, дали станува збор само за оние бенигни промени кои што се присутни во макула, во форма на така наречени друзи, кои што се уште не предизвикуваат намалување на видната острина, или има веќе манифестна дегенерација на макула, која што потоа предизвикува и значено намалување на видот. Со оглед на тоа дека при препораката за оперативен зафат на катаракти е кажано дека таа многу малку ќе влие на подобрување на видната острина, мислам дека се работи сепак за една понапредната макуларна дегенерација, за која што покрај третманот во форма на таблети, во форма на антиоксиданси, денес се даваат и така наречени инекции кои што ги даваме директно во стаклестото тело и кои што овозможуваат подобрување на состојбата, кој што треба повремено да се обновува како третман во форма на инекции. И имаме време уште да одговориме на снаата што се јави за свекрвата. Во однос на, колку што се сеќавам, кажа дека господјата има глауком и катаракта на едното око, значи дека вредностите кои што ги кажа... Значи паралелно две офталмолошки истовремено диагнози заболувања. Во моментов, според она што го кажа, очниот притисок е регулиран, меѓутоа
со оглед на тоа дека госпоѓата прима три групи на лекови, иако прима во форма на два пати ја аплицира терапијата, мислам дека тоа е нешто што навистина долгорочно гледано представува сепак оптоварување. Нека си ги направат комплетно сите диагностички испитувања, доколку може да се превземе друг вид на третман, би било полесно за госпоѓата, за да не мора постојано да биде оптоварена со капки, а исто така треба да се види каква е состојбата на нервот. И пред да ви се заблагодарам, уште еден аспект, најважен би рекол во однос на глаукомот е дека сите овие техники кои што ги имате и начини на третман и лекување само ја стопираат прогресијата на болеста, а нема враќање на почетно ниво, бидејќи тие промени на очниот нерв се неповратни или иреверзибилни. И со тоа пациентите треба уште повеќе и превентивно да бидат свесни, уште еднаш да ги поканиме утре на настанот кој што го организирате. Точно, јас ви благодарам уште еднаш може за директно поканата. Да ве прашат, вие ќе бидете таму, можеме и да разговараме. И навистина она што секогаш треба да се има на уми, ние заради тоа она што кога на пациентите им советуваме третман, особено ако се работи за брза потреба, неопходна индикација за хирушки третман, секогаш напоменуваме дека колку порано се започне со третманот, толку се ефектите подолго време се добри и стабилни. И заради тоа што за жал операција на глауком и операција на катаракта не се исто, кај пациентите со глауком последиците се трајни. Заради тоа треба да се има во предвид се. Утре од 10 до 14 ги поканувам сите на площадот од Македонија. Што... Ви благодарам професорке за вашето присуство и покана повторно да бидете со нас во Фактор здравје. Благодарам на поканата. Благодарам уште еднаш. Тоа беше професор доктор Весна Димовска-Јорданова од Јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за очни болести, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје, каде што е специјалист офтамолог, а тука ви благодарам на вниманието и поздрав до утре.